Во рамките на проектот Агрометеоролошки станици за заштита на земјоделските култури и животната средина, Центарот за развој на Југоисточниот плански регион реализираше информативни денови за користење на новите методи за управување во земјоделството и подигање на свеста на земјоделските производители за прекумерното третирање на почвата. Информативните денови почнаа да се реализираат од минатиот месец, а беа посетени сите општини од југоистокот за да се информираат земјоделците за проектот Агрометеоролошки станици, но и како да се користат информациите што ќе ги добиваат. Пред присутните беа презентирани локациите каде се поставени вкупно 23-те агрометеоролошки станици во регионот, преку кои ќе се собираат, обработуваат и добиваат податоци за температурата и влажноста во воздухот, температурата на почвата, количеството врнежи, сончевата радијација, брзината и правецот на ветрот, влажноста на лист, како и прогноза на болести на земјоделските култури. Намената на овие станици е собирање, обработка и прикажување на метеоролошки податоци и обработка на болести и штетници кои се јавуваат врз земјоделските култури. Сите станици имаат седум сензори и мерат одредени параметри, како на пример влажност на воздух, влажност на почвата, исто така сончева радијација, брзина и правец на ветер и така натаму. Идејата е овие податоци земјоделците да ги добиваат на современ и лесен начин на своите мобилни телефони, така што преку проектот е предвидена изработка и развој на мобилна апликација. Земјоделците може да ја користат мобилната апликација Метеобот и веб страницата agrojug.mk, преку кои фармерите ќе можат на брз и современ начин да ги добиваат потребните податоци со цел да имплементираат соодветни мерки за управување со земјоделските посеви, а истовремено и заштита на животната средина. Присутните низ информативните денови имаа можности да ги разгледат сите сензори кои се составен дел на станиците и да дискутираат за начинот на добивање и користење на податоците кои ќе бидат измерени преку овие станици.